иднината македонски јазик има идина како било кој јазик. Луѓето треба да го учат, да го ценат, да пишуваат на македонски јазик, македонски јазик да живее и на интернетот, значи во сите нива на јазикот, во секој ниво. Професорката по славистика и лингвистика од Универзитетот во Торонто Кристина Крамер смета дека најголемо богатство на јазикот е што неговите диалекти се уште се живи, паралелно со современиот стандардизиран македонски. На Универзитетот во Торонто многу канаѓани со македонско потекло, но и странци го изучуваат македонскиот, раскажува Крамер. Професорката наведува дека не е политичар, туку лингвист, но сепак не може да ја свати суштината на спорот околу името. Македонија е Македонија, македонскиот јазик е македонскиот јазик, македонскиот народ е македонскиот народ. Значи, не ми е јасно што имам во прашање. Зошто една држава може да вели од ден денес ова држава, овај народ, овај јазик треба да најде друго име? Веќе има име и името име Македонија. По иста аналогија, Крамер не гледа причина да се преименува македонскиот јазик. Дали би сменила? Може би не. Ако од утре јас се викам Наташа, ако, бидејќи знам дека јас сум Кристина, ама ово е глупости. Зошто да има северномакедонски јазик кога нема ниту еден човек на светот кој што зборува на друг македонски јазик? Кога веќе македонскиот јазик се вклучува во енциклопедија како македонски јазик? Кога веќе има книги во библиотеки по целиот свет под името македонски јазик? Зошто сега да најдеме друго решење само бидејќи во Грција тие не разбират дека историја се менува, дека имиња се менуваат? Не ми е јасно зошто треба да најдеме друго име кога веќе има. Крамер во моментов работи на трето издание на учебник по македонски за странци.